Лидерот на СДСМ Зоран Заев очекува дека претседателот Ѓорги Иванов во рок од 10 дена ќе го даде мандатот. Иако, како што истакна, може би постои дилема кога се 10 дена од службен весник и слично, па и не мора да се чека 10 ден, рече Заев. Логично е некаде до средината на следната седмица да биде истекувањето некако на 10 дена, а пред тоа да биде даден мандатот. Јас се обидувам преку мојот кабинет и кабинетот на господинот Иванов час побрзо да согласам текст на изјава, кој што ќе има за цел да се даде мандатот. Не, да има за цел да предизвика антагонизам или нови пречки и причини да не се даде мандатот. Веднаш штом ќе биде согласена меѓу нашите два кабинети, таа изјава на гаранцијата за унитарноста, територијалниот суверенитет, територијалниот интегритет, суверенитетот, уставноста на државата, евроинтеграциите, Охридскиот договор, се тоа што е важно, кој што во континуитет го кажуваме ние политичките партии, а му е важно на господинот Иванов да му биде дадено како гаранција, штом го согласиме, веднаш ќе побарам јавна средба. Логично, ако не ни треба 20 дена, но ќе ни требат неколку денови во делот на преговори да формираме влада со конечна цел до крајот на овој месец Република Македонија да има нова реформска влада. На прашањето дали очекува посебна седница затоа што Тала Џафери прати до претениците писмо за свикување на посебна седница за локални избори, Заев рече дека логично е да се закаже седница на парламентот, но претходно мора да се усогласат претеничките групи, веројатно за двете потребни комисии. На прашањето што во случај ако претседателот Иванов не ги прифати гаранциите на Заев, тој одговори: Господинот Иванов испрати недвосмислена изјава дека покрај 10 дена кои што сега му се обезбедени со доставувањето на писменото од претседателот на собранието господинот Тала Џафери, дека ги очекува и гаранциите кои што Заев ги најавил, така тој рече, во делот на унитарноста, територијалниот интегритет, суверенитетот, и дека намерата е да се даде мандатот. Јас на вистина знаете дека од самиот прв момент зборам дека не треба да разгледуваме Б, С, Д варијанти, да се држиме на А варијантата, тоа е да не ја нарушуваме праксата во државата. Претседателот на државата има убава церемонијална, формална улога на доделување на мандатот и тоа треба така да се случи. Јас на вистина, ве гледате, правам се, разгледувам начини како да ги формулираме речениците кои што ќе бидат соодветни за господинот Иванов, за да може да бидат на вистина позитивно одлучувачки во неговата одлука за да се даде мандат. На прашањето кога би се свикала седница на собрание, дали да се измени изборниот законник за да се избегне правниот вакуум за функционирањето на локалната власт, затоа што буквално цела Македонија е засегната од овој правен вакуум кој настапува на 15 мај, Заев одговори дека логично е дека тоа ќе биде виднаш после доделувањето на мандатот од господинот Иванов, да се закаже самата седница не заради друго, туку заради логичниот тек и редослед на настаните кои што следуваат. Може да се доцни 2-3-5 дена заплати во вакви околности на најодвлекување на сценариото или 5 дена би останале без мандат можеби градоначалници и советници, но ништо тоа нема да биде од катастрофални последици доколку се случи, рече Заев, испраќајќи порака до граѓаните дека парламентарното мнозинство има намера да го реши овој проблем, но нивната цел била да се запасат сите практични и досегашни дејствија за утврдување на терминот за одржување на изборите и деловничките процедури за свикување на парламентот.